објавен датумот на емитување на серијата на Неслихан Атаѓул. Соединувајќи ги Неслихан Атаѓул и Кадир Догулу, во серијата На крајот на ноќта звучи амбициозно. На крајот на денот е најавена многу очекуваната серија На крајот на ноќта со Неслихан Атаѓул и Кадир Догулу. Серијата, подпишана од ТМЦ Филм и Алим Јапим, адаптирана од она што Периде Джелал го нарекува најубавиот романтичен роман што неколаш сум го напишала, ќе се емитува секоја среда. Сценариото на серијата, во режија на Бари Шерчетин, е напишано од Башар Башаран и Емре Оздур, телевизиска серија со Сарп Левен Доглу, Зухал Олчај, Туба Унсал, Озге Оздер, Берта Наслани, Канта Шанер, Бестем Суоздемир, Левент Оздилек, Ебру Айкач, Шенджан Гулериус, Айсун Метинер, Гонка Якутге, Алена Абдул, Абдул Оздилек, го привлекува вниманието со својот силен персонал составен одавна им, Тугај Бахши, Уфук Тевге, Кузей Кая, Убей Тунал и Оја Унал.